Жителите на населбата Трајаново, Трлово, Кучани со барање и петиција до одговорните во локалната самоуправа за неколку нивни проблеми што се провлекуваат со години. Станува збор за нелегално изградените објекти кои никнуваат како печурки, а за кои што никој ништо не презема да се спречи таквата појава. Освен дивите градби, им смета отпадот или депонијата која што ја создаваат тие луѓе, кои што живеат во дивоградбите, а кои што не водат сметка за тоа дали ќе предизвикаат депонии или не, со препродавањето на старо железо или друг отпаден материјал. Значи, од поодамна се соочуваме со проблем на диво градење, а како резултат на тоа се дивите депонии околу дивоградбите. Значи, реагираме до општинските власти, нема слух до сега барем. Сега имаме напишано петиција до градоначалнико, имаше реакција од инспекторот за градежништво, очекуваме од комуналниот инспектор и од инспекторот за сообраќај. Значи, бараме да бидат очистени, а не инцидентно и еднократно, него во континуитет да најдат решение дали бесплатно ќе го собират ѓубрето. Обично се собирачи на старо железо, го селектират отпадот тука, тоа што им е за продажба, го носат на продажба. Останатиот дел можете сами да видите каде завршува. Значи, близу до нашите објекти, па мислам дека сите објекти се дивоградби. Некои се од порано изградени, некои сега. Ако веќе не можат да се отстранат, значи да се стави крај да нема нови градби, со тоа мислам дека ќе се ублажи нашиот проблем. Во проектот видовме дека нема ништо за овај дел тука. Да се направи, барем да се посадат дрвца или било, барем да ни доделат, ние ќе ги посадиме тие дрвца. Не знам, во проектот ништо не стоиш, ама би замолила да надлежните да го решат овај проблем тука. Не можеме ние не ги имаме тие куќи така туку добиено од некаде, за па да живееме у таква населба со депонии. Жителите реагираат и за уште една депонија кај игралиштето во близина на колерските гробишта и бараат незино трајно отстранување и ставање крај на истекувањето фекалии од шахтите до депонијата кои што истекуваат на асфалтот и се извор на зараза. И не само тоа, овие жители реагираат и за несовесното однесување на одредени лица кои што живеат таму, а се однесува на тоа што возат технички неисправни и нерегистрирани возила, а немаат возички дозволи. Нередко возат и деца од 10 или 12 години, што дополнително предизвикуваат сообраќајни несреќи, за кои што исто така не одговараат. Жителите бараат почеста контрола од сообраќајната полиција. Раскрсницата кај бившата депонија за градежен отпад представува, како да кажам, една црна точка, значи околу десетина сообраќајки се има случајно. Учесници се скоро без исклучок истите луѓе, така да кажам, собирачи на старо железо, значи возат технички неисправни возила, нерегистрирани, без дозволи и се потенцијална опасност за другите учесници во сообраќајот. Значи, бараме поставување на знаци сообраќајни, лежичи полицајци, посета од сообраќајната полиција, значи почеста посета и некои други мерки што тие подобро знаат, значи што треба да направат. Сведоци сме на возачи тука што возат тоа нормално скршени коли без регистрација, ама деца од по 10-13 години. Тоа е нешто невидено. Значи, ако некој од нашите деца вози, така би не казнили сите. Ама овие дечињата лудуваат тука. Деца чисто, млади деца, сите сме сведоци тука. По 10-на, по 12 години тоа возачки има, али тие деца. Немат ни поголемите, не па децата што возат тука. И не смееме ние да излеземе на улица, не децата да ги пуштиме. Па таа улица не е на едни луѓе. Значи, на сите е тука. Жителите на Трајаново Трло поднесоа петиција и за овие проблеми ќе го информираат и градоначалникот на општината за што бараат итно решавање на истите.